Историјата е долга и широка, испреплетена, пулна со предизвици, но и крвопролевање и искушенија. Младите знаат, но недоволно. Треба да учат, но и слушнат и споделат дел од искуствата на историчарите, аналитичарите, политиколозите. Историјата и идеологијата на ВМРО пред младите членови и симпатизери од Виница цели 2 часа ја толкуваа, раскажуваа и со документиран материјал ја образлага Маријан Гиовски, Никола Србов, Иван Стојановски, Драган Димишков, првиот председател на Унијата на млади сили, и Звонко Станковски, првиот технички секретар на ВМРО ДПМНЕ. Оваа трибина вечерва, како и многу од порано, ги иницираше председателот на Унијата на млади сили Диме Спасо. Се со цел да младето членство кое што ни пристапува во Унијата на млади сили да се информира за историјата на историското ВМРО и историјата на партијата ВМРО ДПМНЕ, како и за идеологијата, односно како треба да се однесува еден припадник на демохристијанска партија, во што треба верува и така натака. Тие се мудроста на нашата партија, луѓето кои што минува низ многу тешки времиња во оние 90-ти години и кои што преку искуствата можат да ги насочат вистински помладите генерации. Пред ги пренесат искуствата, а младите сепак се енергијата на нашата партија, на ВМРО ДПМНЕ, и мислам дека тоа е спој кој што дефинитивно е победнички. Оваа трибина и овие трибини што се одржуваат е да ги научиме нашите млади членови и постарите да се подсетат за тоа од каде потекнува ВМРО ДПМНЕ, од каде потекнува ВМРО и од каде потекнува Македонија. Значи, на овие трибини, нашите млади членови треба да осознаат за своето минато и со тоа да дочекат спремни иднината. Меѓу публиката беа и првите основачи на партијата во Виница, кои пред насобраното членство зборуваа за почетоците. А трибината беше дел од зацртаните активности на Унијата на млади сили и пред